ова издание. Сад не ги повеќе. Закани од кибернетски напади спрот изборите 2020 во САД. Може ли да се повтори 2016? Резбарството во Северна Македонија. Како овој занае, му пркоси на времето. Останете со нас. Добро вечер. Ова е ТВ журналот Newsflash на Гласот на Америка на македонски. Јас сум Јане Бојаджиевски. Секретарот за обрана Марк Еспер потврди дека САД нема да ги повлечат војниците од Ирак. Неговиот коментар доаѓа како одговор на писмото од ирачката влада од виш армиски офицер кој сугерираше погрешен избор на зборови. Во продолжение, вестите на денот. Во писмото што циркулираше на Твитер, командантот рече дека САД ја почитуваат одлуката на Ирак да наредат заминување и од американските трупи ќе се распоредат во следните неколку дена и недели за пренасочување на силите. Илјадници иранци се собраа во градот Керман да му одадат почит на вишиот генерал Солемани, кој беше убиен во американски воздушен напад. Масовниот погреб во неговиот роден град е последна фаза од тридневната жалост. Вчера неговите посмртни останки беа изложени во Техеран, каде бројни следбеници побараа одмазда против САД. Поранешниот советник за национална безбедност Џон Болтон изјави дека ќе сведочи во процесот за импичмент на претседателот Трамп ако Сенатот му упати судска покана. Како што се приближуваат изборите во САД 2020, обезбедувањето на транспарентност и заштитата од манипулација и странство станува се поактуелно. Властите сакаат да спречат реприза на изборите 2016. Извештајот е на Олександр Јаневски. Експертите во областта на обезбедувањето, како и законодавците, се загрижени за предстојните избори. Неодамна во Центарот за стратешки и меѓународни студии во Вашингтон, сенаторот Крис Ван Холен рече дека сите 50 држави ги почувствувале последиците од руското мешање во изборите 2016 година. Како Русија или било која друга држава има корист од мешањето? Едноставно преку подава во земјата. Ако се мешаат во корист на одреден кандидат, тоа оди против друг и влие на исходот. Ван Холен и други експерти вела дека државите кои што се познати по кибернетски напади, меѓу нив и Русија, не спијат, туку ги усовршуваат нивните техники. Во хакерските напади во Украина во декември 2015, Русија експериментираше со кибернетска војна. Украина беше лабораторија за тестирање на нивните техники. Тоа што се случуваше таму, порано или подоцна, ќе се прелее и на други места. Така и се случи. Алекс Краутер од Универзитетот за национална одбрана рече дека Русија веќе една деценија е активна во кибернетскиот простор. Естонија беше нападната во 2007 година, Грузија во 2008. Сега се цел Соединетите Американски држави. Краутер вели дека русите тие активности ги држат под контрола. Тие работат во рамките на она што се нарекува сива зона. Тоа е под прагот на војување. Новинарот Енди Гринберг смета дека најдобар начин за справување со проблемот е светската заедница да се обедини и да воспостави заеднички стандарди. Треба меѓусебно да се контролираме, глобално да се држиме до одредени стандарди. Треба да работиме по примерот на Женевската конвенција за кибернетска војна, а за такво кривично дело треба да се одговара во Хаг. Обука за да останете безбедни во веб просторот е исто така клучна, вели Алекс Краутер. 90% од успешните кибернетски напади започнуваат со лажно представување. Замислете си земја каде што луѓето знаат да ги препознаваат лажните вести. Финска го постигна тоа. Одговорна употреба на информатичката технологија е навистина важна. Но проблемот останува, затоа приватниот и јавниот сектор многу вложуваат во компјутерската безбедност. За последните 15 години овие трошоци се зголемени за 3500%. Иако уште како дете пројавувал интерес за резбарството, пред 15 години Новица Столески од Струга целосно се посветил на овој исклучително тежок занает. Денес изработува разни црковни предмети од иконостаси до певници. Како му успева во денешното време на технологијата, Миги Трајковски со сторијата.
Со летото во рака и со голема доза на внимателност, Новица Столески од Струга се којдневно создава уметнички дел од дрво, кои имаат непроценлива вредност. Зовој, електроинженер по професија, кој денес е единствениот представник на надалеко прочената два века стара мијачка резварска школа, ова е секојдневие. Пред да почне да го работи она што сега го прави, му биле потребни неколку години да го проучи мајсторството на мијачките резбари. Се јавија некој визи, некакви дека на каков начин е можно, бидејќи немавме оставени некакви посебни, осем да ги гледаме нивните дела поставени во нашите манастири и цркви. Веќе три години работи на иконостасот за иконата на Свети Јован, кој треба да биде готов пред одбележувањето на 1000 години од формирањето на манастирот Свети Јован Бигорски во септември годинава. Сме изработиле други неколку иконостаси во некој сличен стил, да кажеме, околу, проучувајќи ги овие вредности во Македонија, во Скопје, во Кумановско. Во Струга работевме за иконата на Свети Ѓорѓи. А неговата приказна започнува пред 15 години, кога го напушта добро платеното работно место, за да целосно се посвети на овој занает, кој го наследил од неговиот татко. Но во време на дигитализација, денес вели, машинската изработка се повеќе се заменува со она што треба да биде направено рачно. Денес исто се мултиплицираат икони на CNC машини и тоа трае неколку минути, неколку сати, да кажеме така, и вредноста е многу ниска, и со тоа се соочуваме. Реално, за една добра икона е потребно околу месец дена, 20 месец дена. За резбарството како занает вели дека не е во изумирање, а тајните на мијачката резба ја пренесува и тој на едно младо момче. Имаме здружение на Купаничари на Македонија. Десетици има мајстори кои што работаат, и иконостаси, и икони, и други резбани индивидуални дела за продажба. Иако секој занает денес, посебно до нешто од културно наследство, знаеме дека се наоѓаат во тешка состојба. Проблемот да се преживе од тоа, нив сите ги затекнува. Неговите дела од иконостас, икони, целивални и певници, кои се речиси целосно рачно изработени, денес красат многу цркви и манастири и земјева, но и на Светагор, Атонска, Русија, Грција, Србија и во неколку македонски цркви низ Европа. Од Струга за Гласот на Америка, Мики Трајковски. Вселенската трка на 21. век е глобална трка за освојување на Марс. Арашар Абасади прави пресек на плановите на Вселенските агенции за 2020-та за истражување на Црвената планета. Половина век после тувањето на месечината, човекот планира нов курс во модерната вселенска трка. Планираме да ги спроведеме првите истражувања на Марс околу 2020-та. Агенциите во 2020 година планираат да испратат роботи на околу 1/4 милиарди километри простор за да го истражат Марс пред таму да патуваат луѓе. НАСА планира мисија во јули насочена кон некогаш влажната речна делта во потрага по индиции за древен микробиолошки живот. Кинеските планови за 2020 се однесуваат и на орбитата и на приземјувањето. Нашиот план е да патуваме во орбитата, да слетаме, да извршиме сондирање, како што сторивме на месечината во само едно патување. Со овој тест на локација надвор од Пекинг се симулира слетување на Марс, каде што силата на гравитацијата е само околу 1/3 во споредба со таа на Земјата. Европската вселенска агенција и руската Роскосмос ги здружија силите во мисијата наречена ExoMars. Тие го опремија овој ровер да може да истражува под површината за да помогне во проучувањето на Марс. Ако бидеме успешни при прегледот, ќе добиеме овластување да го испратиме вселенското летало до Байконур за лансирање во рамките на прозорец што ќе се отвори на 26 јули и ќе се затвори на 11 август. Ако тоа го пропуштиме, ќе треба да го одложиме лансирањето за повеќе од две години. Значи, можете да замислите дека сите ние максимално сме мобилизирани да ги решиме последните ризици. Успешното слетување во 2021 година би било прво за Европската вселенска агенција по неуспехот во 2016 година. Го гледавте Newsflash на Гласот на Америка на Македонски. Јас сум Јане Бојаджиевски од студиото во Вашингтон. Пријатна вечер.